Одат за да се заштитат, но вакциналните пунктови станаа жаришта за ширење на вирусот. Огромни гужви и турканици деновиве и на пунктот во Тетово. Стиснати еден до друг, не сите со заштитни маски. Граѓаните чекаат по цели денови да бидат имунизирани, но не секогаш успеваат да завршат работа. Се жалат дека нема ред и бараат некако да се дејствува за да се подобри целиот тек на одвивање на имунизацијата. Тачно од 6 сати сум овдека. Ево, влечем жена ко мазга ја влечем. Тамо вамо. Ја не знам ово каков ред, ово е стварно брука, стварно срамота. Ја не чекам многу, има едно 2 сата како чекам. Срамота, голема срамота. Ова да гледа луѓиве брука е. Каква култура, каков ред, не, никаков ред нема. Метежот се создаде откако се укина закажувањето преку Мој термин, но и поради новите рестриктивни мерки кои значително го зголемија интересот за вакцинација. Лекарите бараат трпение и поголема дисциплина од граѓаните, оти безредието и турканиците можат да создадат проблеми и лесна трансмисија на вирусот. А подобро функционираше кога сето тоа идеше преку Мој термин, а че со закажан термин не се создава толкави гужви, немаше расправи меѓу луѓето, се знаеше, терминот е тој и така се одеше, значи, цело време. Тетово до минатиот месец, споредбено со другите градови, имаше најмал опфат на имунизирани граѓани. Заклучно со јули, вакцинирани се околу 30.000 тетовци.